Забрана за експлоатација на минерални суровини и забрана за депонирање на отпад. Ова стои во експертизата за бунарскиот систем Нерез и Лепенец, со која е опфатен и делот во кој се гради паркот во Карпош 4, дел од втората заштитена бунарска зона. Во документот до кој дојде Алфа стои оти се забранува површинска и подземна експлоатација на било која минерална суровина. Недозволено е депонирање, складирање и расфрлање на цврст градежен отпад, ниту пак правење на ископи за било какви намени во водоносниот слој. Експертите алармираат оти вадење на песок и чакал од почвата во заштитената зона е кривично дело. Велат, на овој начин на Карпош му се подготвува еколошка катастрофа. Апелирам на соодветни да хитно се прекинат работи само. Кој тоа може да нареди? Може да нареди, мислам, судот или обвинителство или корупциска комисија. Ја не знам, хитно да се прекине со тоа и ќе се бара да се очисти се што е фрлено, да се со чакалот врати на состојбата како што се била. Еколошка бомба, односно, овај, Охис број 2 во Карпош 4 се створа. Жителите на Карпош со поделени мислења. Парк сакаат да има, но сепак се загрижени за безбедноста на водата. Оти, велат, бунарите биле во непосредна близина на градилиштето. Не треба така, али кај ќе го носат тоа? Кај да го стават? Па боле ќе го покријат со земја, после трава, парк ќе биде, не се гледа ништо. Ние стално овде ще шетаме, над нив фрлаат, фрлаат на тоа, го закопаја. Тоа ќе биде па извор на некое неубави работи. Водоводот тука се изворите, мислам, каптажата е тука од Раче. Во меѓувреме надлежните уверуваат оти со депонирањето на градежен отпад ќе добиеле цврста почва под паркот, а бунарите, велат, биле безбедни. Но со ова не се согласуваат градежните експерти. Велат, неодговорното работење на локалната и централната власт за брзо време ќе удри по здравјето на граѓаните, па бараат итна реакција од институциите.